Сопственикот на фудбалскиот клуб Китго Пехчево, Кире Гогов, е познат како голем поддржувач на спортот. Фудбалскиот клуб, кој претставува сериозен конкурент во Втората лига Исток, започна како мал општински клуб, но со големи амбиции. Но она со што Гогов ретко се фали е неговото спонзорство и на останати клубови низ земјава. Преку својата компанија, која покрива голем дел од државата, Кире Гогов поддржува клубови и спортови во речиси секој град од Истокот. Во Делчево ги поддржуваме кошаркарите. Еве, во Штип го поддржуваме ракометниот клуб. Во Каменица сме поддржувале такви манифестации од разни клубови. Знаете дека нашиот клуб, фудбалскиот клуб Китго, ние го формиравме пред повеќе од 4-5 години, каде што поголем дел од инвестирањето ни е насочено во клубот, така да во компанија се надеваме дека и наредните години колку сме во можност ќе помагаме и поддржуваме. За Гогов поддржувањето и финансирањето на спортот за компаниите и оние кои може да го прават тоа претставува морална обврска. Па, како да кажам, тоа е на некоја страна, ево, и социјална и морална обврска. Ние како компанија сме доста голема компанија, каде што мислиме дека дел од средствата кои ги заработуваме, мислам дека е хумано и добро да ги вложиме пред се во спорт. Државата нуди законски олеснувања за компаниите кои ќе се решат да финансираат спортски клубови, а такви во моментов на Истокот ги има многу малку. Поголемиот дел од спортските клубови се борат да опстанат финансиски, додека стопанствениците ретко се одлучуваат да одвојат од профитот за спортот. Китго Пехчево, кој од општински клуб се издигна до работ на Првата фудбалска лига, и понатаму останува редок светол пример за тоа како може да се создава кога некој ќе вложи во спортот.